Премиерот Христијан Мицкоски вели дека до година предвремени парламентарни избори ќе нема, објаснувајќи зошто тие во државата не треба да се случат. Дали ќе има избори понатаму, јас апсолутно во моето воведно излагање денеска кажав дека следната година, 2026-та, ќе биде предизвикувачка година. Треба да се обезбедат повеќе од 2,2 милиарди евра да се вратат долгови од минатото. Доколку ние би формирале техничка влада, таа има лимитирани маневарски способности и ќе биде многу тешко да се размавнеме и да го продолжиме овој тренд кој што го имаме оваа година и втората половина од претходната година, посебно во делот на економијата. На истото прашање Мицкоски дообјаснува. Кога би размислувал политички и теснопартиски, во наш интерес е напролет да имаме предвремени парламентарни избори, но ние сакаме да размислуваме државнички и во таа насока и да се однесуваме. Интересот на граѓаните е подобра економија, подобри услови за живот и во рамките на можностите со кои што располагаме, се трудиме секој ден тоа да го сработиме. Сепак, Мицкоски вратата ја отвора подотворена и најавува дека ништо не е апсолутно исклучено. Еве, ќе се задржам на она реплика што некогаш ја користам: во политиката никогаш не вели никогаш, но шансите за такво нешто се многу мали.